Клубот Цар Тауер Райдерс веќе 13 години ја промовира мотокултурата во Струмица, а денес нивното постоење го прославуваат со настан на кој освен нив присутните ќе бидат членови и други мотоклубови ширум земјава. Овој мотоклуб брои 16 членови, а бројката сѐ повеќе расте. Член може да биде секој кој ја има љубовта спрема моторот и кој се идентификува со овој начин на живот. Денеска мотоклуб Цар Тауер Райдерс прославува 13 години постоење. Клубот е основан 2011 година на Ѓорѓовден и клубот со своето постоење само расте бројот на членовите, веќе имаме 16 луѓе и тој број постојано е во раст. Една од основните работи на мотоклубот е дружење и ширење на мотокултура и од почетокот, од самото основање, клубот е една од основните постулати и цели е број еден е здружење на членовите, а број два е ширење на мотокултура во градот и пошироко во државата и регионот. Што име символизира еден многу битен детал од Струмица, од градот, тоа е Царевата кула. Инаку може да види и камерата и грбот е таков. Го има символот на градот Струмица, Царевата кула и мотор. Клубот е формиран како локално и сите членови сме од Струмица и некако со текот на годините се профилира како репрезент на Струмица. Претседателот на клубот Александар Котевски вели дека стигмата и стереотипите кои своевремено биле присутни за моторите и моторџиите сѐ повеќе исчезнуваат, а ваквите дружби се само еден начин да се покаже дека и моторџиите се обични луѓе со силна пасија кон моторите, кожените јакни и патем добрата дружба, која се чини дека е загарантирана. Па некако од самите наши почетоци имаше некој, како да кажем сега, да не звучи, некако резервираност и некоја малце, како и да не кажем и тешки зборови, и одбивност, но меѓутоа со како тече времето, луѓето сфатија дека имале погрешна перцепција и сѐ полека, полека тоа исчезнува. Мислам оти луѓето гледаат оти промовираме вистинска мотокултура и промовираме вистински вредности. Инаку, мотосезоната, која веќе трае две недели, официјално започнува со денешниот собир, па продолжува низ целата земја, каде мотоклубовите од другите градови организираат собири, заеднички промовирајќи ја пасијата кон моторите, дружбата и добрата музика.